Zdravo i dobre dojde. Ja sam Aleksandar Kočovski i slušaš ušte jedna epizoda od mojot podcast kada što zboruvam za kreiranje na biznis da ti služi, a ne da mu služiš ti nemu. Sekoj uspeh ima svoja cena. Jedna od cenata koja što treba da ja platime za da izgradime uspešen biznis i život je lična edukacija, a to je što predstavuva moja strast. Zdravo i dobre dojde na današnjata epizoda. Со обзир на тоа дека наскоро започнува новиот циклус на Mastermind програм, во оваа епизода сакам да ти опишам како изгледа соработката со мене преку Mastermind програмот, така што оваа епизода ќе ти помогне да дознаеш повеќе доколку се интересираш за мојот начин на работа, а ако не, тогаш оваа епизода може би ќе ти помогне да видиш како јас сум го структурирал својот програм и што е тоа што можеш да научиш и примениш во својот бизнис. Значи, кога некој ќе пополни прашалник и ќе видам дека е добар фит за мојот програм, тоест можам да му помогнам, му испраќам да ги подпише условите за соработка, бидејќи ми е многу важно дека јас и учесникот сме на иста фреквенција и дека личноста разбира кристално јасно за мојот начин на работа и што е тоа што може да го очекува. Ако личноста се согласи со тоа, тогаш влегува во програмот и за 24 часа добива пристап на Каджаби платформата, каде што се наоѓаат видеолекциите за да има време да започне со програмата, ги усвои термините, па на заедничките средби со останатите учесници биде подготвен активно да учествува. Тоа е важно за никој да не се почувствува како аутсайдер, туку веднаш да влезе со елан и самодоверба. Покрај тие тренинзи кои се наоѓаат на платформата, добива и работна книга со вежби која може да ја испечати и му биде полесно да ги следи задачите кои ги работиме на платформата. Еднаш неделно имаме Zoom состанок кој уште го нарекуваме и Power Hour, каде што одговарам индивидуално на нивни прашања поврзани со темата за таа недела, како и заедничко спедодување за тоа како останатите ги завршиле задачите. Тоа е уште еден момент на просветлување, бидејќи кога останатите слушаат како ти си одговорил, а ти гледаш како останатите, добиваш идеи како може уште подобро да ги примениш кај себе. Токму овој момент е еден од најважните, бидејќи ако се сеќаваш додека учеше формално образование, секогаш имаше чувство од типот дали одговорив точно, дали некој размислува поинаку и често не учеа дека постои само еден точен одговор. Епа види, во бизнисот никогаш не постои само еден точен одговор. Секој учесник е различен и зема есенција од најдобрите идеи кои може да ги примени во неговиот бизнис. Додека оваа средба трае, често ќе слушнеш: "О, никогаш не сум размислувал за ова", или "У, ова е баш топ", "О, ова баш може да се примени кај мене", или "Како не ми текна за ова до сега". Покрај тоа имаме и интерна група на Slack, затоа што е битно во рамките на тие 4 месеци предприемачите да можат да тражат фидбек не само од мене, туку и од заедницата, и на тој начин можат да споделат информации за своите бизниси, но и да си помагаат помеѓу себе. Тоа што го приметувам на овој програм е дека постојат два типа на предприемачи. Едните ќе влезат со висока самодоверба, многу зборуваат и на тој начин пропуштаат да учат од искуствата на групата. По индивидуалните коучинг сесии се трансформираат и подоцна се умерени во комуникација и тогаш грабаат напред. Буквално во еден месец процветуваат. Дуплираат продажба, вработуваат куп луѓе, лансираат нови производи или подобрени понуди, а втората група се молчеливи на почетокот, дури и неприметливи, посветено и дисциплинирано ги завршуваат задачите и веднаш ги, кога ќе ги применат во пракса сите задачи, по некое време ќе споделат на заедничките средби дека нивниот бизнис експлодирал. Ќе споделат дека ги применили техниките за продажба, добиле нови клиенти, по-квалитетни, регрутирале по нивна мерка, почнале да не работаат во среда, дека целата мината недела работеле само 9 часа, нивниот бизнис функционира уште по-добро и слично. Ова е само уште еден показател за вредноста која добиваат од работењето во група, што сметам дека е многу важно за предприемачите. Па некој ќе кликне на втората средба во делот на дефинирање на развојна стратегија, некој во осмата во делот на креирање неодолива понуда која е 5 пати поскапа од онаа која што досега ја нудел, некој на 12-та средба во делот на мојот авторски модел ABC и ќе сподели дека го преправил целосно својот бизнис план за минатиот месец и ја дуплирал продажбата, затоа што едно е сигурно, а тоа е дека на крајот сите ќе успеат. Интересно е што после тој момент никој веќе не се враќа на стариот начин на работа.
Ако претходно се малтретирале да добијат нови лидови или клиенти, сега имаат алат и стратегија, па нивната листа на чекање е постојано полна и бираат со кој клиент ќе работат, по кои услови и по која цена. Интересно е што секогаш има некој кој што ќе се фокусира на тоа што кај него не е доволно добро. Тоа обично е личност која ќе се оптерети со апликации, квалитетно завршување на вежби, креирање на нова понуда и слично, што впрочем представува дистракција на она што го нема наместо на тоа што го има сега. Причината зошто луѓето одат во таа насока е што губат премногу време и анализираат што другите направиле и мислат: о, па нив им е полесно, нивниот бизнис е поедноставен, а вистината е што не ја знаат е колку тие имаат искуство, експериментирале во меѓувреме, преку обиди и грешки, а некои од учесниците се веќе и долго време со мене, а има и такви со кои што соработувам и повеќе од една година. Логично е дека не е исто кога некој упивал знаење индивидуално сме работеле коучинг еден на еден цела година и некој кој што сега започнува за прв пат да работи на себе и на својот бизнис. Тоа не е ништо лошо, тоа е само процес. И не можеш да го прескокнеш тој нечив процес. Како и да е, тој ќе напредува, а доколку забележам дека му е потребна помош, работиме индивидуална сесија, еден на еден и се се средува. Тука би истакнал дека е сосема нормално, дека има разлика ако некој редовно оди на коучинг или психотерапија и работи на себе, ги чисти своите верувања и некој кој дури сега започнува па му е потребно малку време да ги кристализира своите мисли, отфарли стари верувања кои што го саботираат или спречува да расте па за една недела може да парира ни на останатите. Токму затоа и често истакнувам дека нашиот бизнис расте онолку колку што растеме и ние, како првиот човек на фирмата, затоа што ако ги тргнеме објектите, правните документи и останато, ќе видиме дека всушност фирмата сме ние, луѓето. Луѓето кои што влегуваат на овој 4-месечен програм, буквално го минуваат својот личен идентитет. Начинот на кој самите се третираат, како гледаат на себе, како разговараат, целосно ги менуваат своите ставови во смисла што е можно, возможно или достижно сега за нив. Токму такви какви што се и без ништо абсолютно да менуваат за да им се допаднат на другите. Ова е нешто што мене ми представува лично задоволство кога гледам како пред моји очи луѓето буквално се менуваат. Ако ова ти е интересно и се пронаоѓаш во овој бизнес мастермајнд програм, сакам да ти кажам и што ќе научиш на овој програм. Една работа која мене ми е омилена е што ќе научиш да креираш единствен рецепт и буквално како да држиш мапа во скриено богатство во рацете. Ги следиш чекорите и знаеш дека 100% ќе успееш ако истите ги спроведеш. Тоа што претходно те замарале клиенти за смешни пари, си се убивал од работа по цел ден и си доаѓал дома под стрес, веќе се наоѓа на нечива друга мапа, а не на твојата. Твојот идеален планер се состои од само 9 часа распоредени во 4 дена. Усвојуваш едноставен метод, кој потајно си знаел дека е така и треба, но или си немал храброст или јасни чекори во комуникација со клиентите, а сега ги разоружуваш во 5 минути и бираш дали тоа е твојот идеален клиент или само одиш понатаму. Кога сме кај тоа, секако дека ќе научиш детално за тоа како кој е твој идеален клиент, како да го дефинираш и го менуваш својот идеален клиент, и го стеснуваш од година во година да не губиш време и се обраќаш на оние за кои веќе не си идеално решение. Исто така ќе научиш како да изградиш и личен бренд, кој е во склад со тебе и твоите клиенти, твое позиционирање и како да ја подобруваш неодоливата понуда од квартал во квартал, како би служел уште подобро на твоите клиенти, а со тоа заработиш и повеќе пари, бидејќи знаеш како да им помогнеш и тие да успеат за пократко време. Вредноста која што сега ја даваш, секако ја надминува и цената која што ја плаќа. Покрај тоа, сигурен сум дека ќе научиш да изградиш систем кој ќе те мултиплицира, како би бил сигурен дека сите луѓе во твојот бизнис функционираат на начин на кој што ти сакаш. Тоа ти овозможува повеќе никогаш да не ти звони телефонот по 100 пати во денот, бидејќи си сигурен дека задачите ќе бидат 100% завршени на ног начин на кој што ти си сакал, си замислил или според твоите вредности дека треба да ги добие твојот клиент. Секако, тоа е она што те прави и различен и во минатото и сега од другите, но си морал сам да се убиеш од работа за да го испорачаш тоа, а сега имаш систем.
Ако сето ова те заинтересира и сакаш да дознаеш повеќе, можеш да ми пишеш на kochovski.a@gmail.com како би ти испратил прашалник каде што би можел да проценам дали сме добар фит и дали твојот бизнес е подготвен во овој момент да влезе во мојот програм, бидејќи не влегуваш само ти, туку и твојот бизнес. Така да, мораме сите тројца да бидеме добар фит да креираме големи работи. Ако те интересира, се слушаме наскоро и баш би сакал да слушнем за тебе и твојот бизнес. Ти благодарам што одвои време да ме слушаш на овој подкаст. Доколку сакаш да соработуваш со мене, најдоброто место е да се информираш за актуелните понуди е www.aleksandarkochovski.com и секако немој да заборавиш да се претплатиш на мојот нјуслетер, каде што исто споделувам бесплатни информации и навремено ќе дознаеш за сите бесплатни онлайн тренинзи.